Дали и кој тргувал со цитостатици и свесно го ризикувал здравјето на онколошките пациенти? Име и презиме на одговорните во скандалот на онкологија веднаш. Во емотивен говор налик на проштален министерот за здравство Фатмир Меджити побара итни резултати од истрагата за конечно да сопре гневот на јавноста кон целата медицинска фела. Крајно е време веќе обвинителството да излезе точно со име и со презиме, зашто ова денеска што го гледате овој костум кај мене, ова ме гуши ова кравата. Ја денеска најубаво се чувствувам тука и мислам имам емоции, а тоа да ви кажам дека ми прилега секогаш белиот мантил и предпочитувам од првиот ден ви кажав дека не предпочитувам да бидам политичар, ниту од некоја партија, тука ќе бидам лекар, тоа ќе останам и заедно со моите колеги и заедно со вас ќе ги подобриме работа. Обвинителството со експресен одговор на повикот на Меджити. Јавното обвинителство води предистражна постапка и не постапува по барања на други лица. Информации се споделуваат единствено во обем кој нема да наштети на постапката. Јавните обвинители работат темелно и одговорно, почитувајќи ги сите законски рокови. Јавното обвинителство апелира политичарите да се воздржат од употреба на овој чувствителен предмет во политички цели. Во меѓувреме, ВМРО-ДПМНЕ побара дополнителни 30 дена за анкетната комисија. Спакувано во предлог одлука до собранието, опозицијските пратеници инсистираат на уште еден месец ослушување експерти и поранешни и актуелни функционери. Го повикуваме парламентарното мнозинство и сите останати партии од опозицијата, доколку на вистина сакаат вистината да излезе на виделина, да го поддржат нашиот предлог. Вистината за канцер мафијата мора да се знае и тоа во целост. Одговорност за дивото месо во здравството ќе има со име и презиме. На последната седница на анкетната, отчет даваше јавниот обвинител Љубомир Јовески. Реагираше дека работата на комисијата ќе ја наруши предистражната постапка на обвинителството за онкологија. Потенцираше дека паралелна истрага за случајот е спротивна на уставот, законите и на собраниските деловници. На иста линија со Јовески е и председателот на Кривичен Иван Џолев, кој во работата на комисијата виде обструкција во време кога има активна истрага во обвинителството.